Почитувани, денес одржа конститутивната седница за на Советот за образование и наука на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, денес като и званично почнува да функционира. Јас сум Зоран Поповски и ја добив довербата да председавам со овој совет. Морам да признам дека сум почестен од фактот што во овој совет членуваат навистина препознатливи, образовни и научни дејци од Македонија. Некои од нив се членови на Социјалдемократскиот сојуз, добар дел од нив воопшто не се партиски ангажирани, меѓутоа на сите би сакал особено да им се заблагодарам што во услови на крајно недемократска атмосфера се ставија на располагање, се одважија и се ставија на располагање да ги поправиме состојбите во образованието и науката. Во него се застапени представници од сите образовни сектори, представници од образовната администрација и од невладениот сектор. Имаме и млади луѓе кои што мислам дека ќе бидат генератор во работата на овој совет. Наша цел е во иднина да привлекуваме што е можно повеќе луѓе од експертската јавност да дадат придонес во надминување на овие состојби. Примарна улога на Советот ќе биде да представува своевидна јавна образовна свест во услови кога од образованието и науката во Македонија се направија своевидни карикатури. Преку Советот ќе следиме состојбата, ќе правиме анализи, ќе критикуваме, но и ќе поддржуваме одредени политики за кои што ќе сметаме дека се добри, за да не се претвориме во некакво нихилистичко тело. Врз основа на сето тоа ќе предлагаме решенија за да ја исполниме мисијата на називот кој што го носиме Советодавно тело на Социјалдемократскиот сојуз. Инаку образованието би требало да е основа за светла иднина на една држава, меѓутоа за жал фокусот на децата, учениците и на студентите во моментот не се нивниот интерес не е во фокус на образованието. Училиштата да се претворија во своевидни полигони за меѓуетнички тензии, каде што националистичките елити си ги мерат мускулите. Учениците се наполнија со компјутери кои што не се во функција на квалитетот на наставата, се испотрошија силни народни пари кои што може да се вложат во поправање на состојбите во образовната инфраструктура. Нашето образование се уште оптеретено со многу теорија, малку пракса. Високото образование преку дисперзијата се извулгаризира, а автономијата стана своевидна мисловна именка. Во држава со вакво образование дури и просперитетот станува мисловна именка. Од друга страна, науката и технолошкиот развој треба да се основа за економскиот развој на државата. Во последно време, тие се целосно маргинализирани, укинати се сите финансиски инструменти за нивна подршка. Едноставно, на научните работници не им се даде шанса да помогнат во надминувањето на кризата и во надминувањето на најгорливиот проблем во државата, тоа е невработеноста. Денес веќе не е привилегија да си универзитетски наставник, наставник во основно средно училиште или научник. Заради подпресечните плати, заради третманот на овие категории, како послушници кои што треба постојано да се казнуваат и да се дисциплинираат. Во демократска држава незамисливо е синдикатот рака под рака со владата да не води сметка за интересите на научници и наставните работи. За жал, тоа нас не се случува. Образовната администрација, како и другите сегменти на државната администрација, се ставени целосно во функција на владеачката гарнитура, претворени во соодветна гласачка машина. Родителите не учествуваат рамноправно во промените во образованието, бизнис заедницата, која што се гуши во долгови предизвикани од власта, нема интерес да биде дел од водењето на соодветна образовна и научна политика. Во меѓународни рамки Македонија е целосно изолирана заради тоа што не можеме да рачунаме на европската помош заради девијациите во Агенцијата за европски програми. Исто така Македонија не учествува во меѓународните програми за евалуација кои што се најрелевантни показатели за состојбите во образованието. Сето ова што досега го кажав ќе биде наш фокус во престојниот период. Крајна цел е да се престане со импровизација во образованието. И на крајот дозволете ми во името на членовите на Советот да ја потенцирам отвореноста на Советот кон сите иницијативи и идеи кои што доаѓаат од пошироката јавност. Ви благодарам.